Ако ме прашувате дали глутинот и казеинот и воопшто исхраната кај децата со аутизам има влијание, ќе одговорам потврдно. И не само за аутизмот, туку и кај другите развојни нарушувања, меѓутоа се забележува дека и кај децата кои што не пројавуваат одредена симптоматологија, децата кои што се, да кажеме, во развојниот период или посетуваат настава во редовни училишта, исто така се забележуваат одредени влијанија поттикнати од исхраната. Ние како Центар за аутизам во Струмица, каде гравитираат голем број на деца со различни развојни нарушувања, со желба и настојување да ја намалиме таа симптоматологија кај аутизмот и кај другите нарушувања кои што е се по флагрантна поготово во времето во развојниот период или во предпубертетните фази кај овие деца. Баравме научни можности и начини за да можеме сите ова симптоматологија да ја стишиме, за да може нашиот третман, дали во образование, дали поединечен и индивидуален третман, да биде поприемчив за овие деца. Така да на советување од стручњаците, ние дадовме одредени сугестии кај поголем број на родители да обрнат внимание на исхраната, тоа да направат анализи конкретно за интолеранцијата на исхраната. Ги спомнуваме тука клучена улога, мислам дека се и родителите. Како родителите го прифаќаат моментов дека цела една палета на производи од што содржат глутеин треба да се извали од исхраната, а истовремено нивното дете да ги прифати таквиот вид на исхрана. Да, во овој момент можеме да кажеме дека уживаме одредено поверење доврбо од страна на родителите и тие ја прифатија понудата да може да направат анализа на исхраната и се увиде дека 100% од испитаните, тоест од анализираните деца имаат одредена интолеранција, поготово за млечните производи, за пченицата и за пченичните производи, млекото и така натаму. Можем да кажем дека со желба да се смири таа симптоматологија, да се унапреди развојот на нивните деца и на нашите ученици, родителите ја прифаќаат, меѓутоа тешко се справуваат. Нивната тешкотија се базира врз основа на тоа што тие производи ги нема. Во последно време се повеќе и повеќе почнуваат одредени фирми да ги набавуваат, меѓутоа се справуваат на секој наможен начин како што умее и како се снаоѓа. Така, и само за кратко, не станува збор дека глутеинската исхрана влијае позитивно на децата со аутизам и на развојни нарушувања, туку и кај децата без никакви проблеми. Да, антиглутинската исхрана и антиказинската во суштина имаат големо позитивно влијание кај сите деца, затоа што параметрите на кои што ние се државме во однос на симптоматологијата и приемчивоста кај сите деца е намалување на хиперактивноста, зголемување на концентрацијата, на меморските капацитети, можноста за учење, за меморирање, намалување на агресијата, намалување на бесот, на таа хиперактивност, така да сите тие параметри ние сме задоволни со воведувањето на оваа диета, антиказинска, антиглутинска диета и секако шекерите и останатите негативни делови од исхраната, имаме многу позитивни влијанија кај нашите деца.